се добиваат парите и овој пат од аголна индустрија и поединци кои ги создаваат. А треба да ги создавате во духот на новите технологии и новите предизвици. Гостин на утрински брифинг е Глигор Дачевски. Еден, би рекол, од легендите на софтверското инженерство во Македонија, создавач на неколку фирми, меѓу другите и Сивус, и конечно со едно серијал на компании врзани околу неговиот IT холдинг, кој деновиве добива Докстим. Благодарам што дојдовте. Дали сте вие ветеран во индустрија за која велите дека ако за телефоните требаше 100 години, за IT индустријата и новите премрежа на дигитализацијата нема да поминат поише од 5 до 10 години? Сега ветеран. Убаво е да звучи тоа, ама да, во принцип, ако се рачунат ветераните тие што ја почнале целата индустрија, да, дефинитивно. Ама тоа од аспект на тоа дека IT индустријата каптира исклучително млад кадар. Да, дефинитивно млад кадар и сега мене ми е убаво бидејќи со младите луѓе се чувствувам ја малце помладо. Глигор Дачевски, ќе разговараме меѓу другото и за нешто што станавте составен дел на системот на иновации. Добивте средства од Фондот за иновации за развивање на нова платформа. Ја морам да ви кажам дека и да ми објасните, не можам да разберам, но објаснете го тоа на нашите гледачи и слушатели да знаеме што е. Добро. Платформата се вика Микротика. Инаку врзана е со нашето, да речеме, во нашето блиско минато, во последниве 3-4 години со програмирање на баш на дигитализацијата се јави потреба, бидејќи тоа се во принцип процеси кои траат. Сепак решенијата треба да бидат сериозни, големи, сложени, а сепак времето не дозволува да се развиваат помногу години, бидејќи сега мислам не може 3-4 години е премногу. Треба да се скрати развојот на голем систем за година, па дури и за пол година. И сега тука е битна е многу брзината. Покрај брзината битна е многу и да речеме таа некоја робусност, бидејќи решенијата во принцип нагло може да пораснат. Ако се зголеми количината на корисници, а се зголемува кај добрите дигитални продукти, одма се бара порасна системот. Тука влеговме ние со Микротика врз основа на минатогодишните 3-4 години искуство со ептен големи компании каде што ни се појавуваат такви потреби. Дали и натаму останува линија со шведските дигитални компании и така натаму? Генерално да, си работиме ние со нашите постоечки партнери. Значи ниту еден бизнис не сопрес, сите бизниси во ствари се прошируваат од проста причина што тие имаат потреба од постојан раст и размена. Чим ке тргне тоа тркало на добар бизнис, тоа расте. Како што расте бизнисот, така расте и потребата за софтверот. Го формиравте на спорт типал апликација, беше која беше на оден начин иновативно решение во IT индустријата и која денеска има веројатно неколку милиони проследувачи. Значи... И што беше тоа? Па добро, тоа беше почеток со тоа што таму, да речеме, спортската апликација беше врзана со мобилни телефони и системот во позадина што ги собираше податоците беше почеток на оваа технологија генерално. И тоа е, у принцип, тоа сега. Дачевски, многумина, сега да се префрлиме малку на оваа генерална позиција на IT индустријата во Македонија, која лани продуцираше околу 170-180 милиони нето прилив, што е практично извоз на памет. Нема индустрија која повеќе тоа го прави. Јас сакам да ве прашам, што е разликата меѓу автохтони производи, авторски производи во софтверот инженерството и изработка на принципот на аутсорсинг и лон? Во кој правец ние треба да се развиваме? Имаме ли капацитети во првиот и во вториот? Добро, генерално сите се убави заради тоа што сите работат со нова технологија, сите се за некои пазари кои се спремни да примаат технологијата. Со помош на оној аутсорсинг, да речеме, ние се поврзуваме со
со последните технолошки потреби на западниот пазар. Ако ништо друго, луѓето кои го работат тоа, работат и осознаваат работи кои во Македонија ги нема. Значи голем систем. Значи тоа е природен ноу-хау. Па генерално се Да, учи додека да. се работи за клиентот и таму нема ништо лошо со тоа што таму имаме ограниченост на приходот кој е врзан со количина на продадени луѓе. Значи и тоа е лимитот. Ако вашата фирма има 100 луѓе, по еден човек има одреден профит и тоа е толку. Растот на целиот бизнис се врзува само со порастот на количината на луѓе што треба да ги запослите. Еве веќе у Македонија е малце тенко со да речеме со искусни програмери. Од друга страна, кога се работи за продукт, продуктот не е врзан со количината на луѓето. Продуктот е врзан со колку ќе може да се издистрибуира. И ако по продуктот имаме одредена количина на профит, тоа што го продаваме во милион примероци, да речеме можеме да имаме милион профит, ако продаваме во 10 милиона, ќе имаме 10 милиона, со тоа што количината за да се продаат 10 милиона нема да се зголеми 10 пати, можеби ќе треба да се зголеми само продажниот тим за 20%. Велите вработените се вашиот најголем капитал. Прочитав една прилично атрактивна изјава која е во дослуг со новите трендови на социјалниот живот, а тоа е дека поддржувате жените да имаат подолго породилно отсуство со перцепција, предполагам, дури и од дома да работат. Тоа е во духот на создавањето на нов социјален амбиент на IT компаниите. Па генерално да, мислам ние се од секогаш сме го поддржувале тоа. Например, како компанија сме една од ретките и во светски рамки каде што пола сме мажи, пола се жени. Значи тоа е едната работа. Втората работа еве чисто да објавам дека во месецот имаме 3 дена работа од дома без никакви барања, само си кажуваат јас денеска сакам да работам од дома. Да, треба да кажат кога ќе деливираат и кога треба да бидат присутни за тимот, ама генерално тоа се за некои нивни потреби. Имале нешто градинка, имале банка, имале некои такви работи, па можат да работат од дома. Немаме ние проблем и поголемиот дел од работата да биде од дома, ама еве се учиме. Гледам Дачевски да ве прашам кај ги регрутирате своите кадри? Начнавте една, после запирката една реченица, тешко наоѓаме или така наслутувам. Има ли кадровски потенцијал во Македонија наспроти ова ехо дека младите IT програмери се најбарени и често пати заминуваат? Па добро, се заминуваат како и сите други. Тука е малце проблемот со заминувањето е дека ради некој претпоставам неслагање од државата до луѓе што имаат пристојни приходи си одат, например, фамилии со 3-3.500 евра одат во странство. 3-3.500 евра заработуваат месечно тука и заминуваат. Купен приход како пар. Добро. Да, имаат и станови и коли, заминуваат. Па тоа 3-3.500 евра во Македонија е 10 до 12 во Германија. Да, ама еве, почнува да им недостасуваат, почнува да речеме ова напната ситуација да им смета секојдневните бомбардирања со вести, лоши храни, школи и такви работи и почнуваат да си одат не политички врзани, ама врзани со барањето по добар живот. Држите ли, например, како свој кадри на релација да работат со странство и за вас ми ги Па еве, ние имаме политика дека генерално ако со нашите партнери од Шведска, бидејќи имаме канцеларии и во Лондон и во Цирих, генерално можеме да им понудиме доколку сакаат да го направат тоа, да отидат да работат за нас во странство. До сега имаме еден успешен таков, што е отиден горе и ако се јават потреба од другите, би го правеле тоа и понатаму. Што треба да направиме за ова најбрзо растечка индустрија во светот генерално, од овие 170 милиони да стигнеме до 300 милиони или до удвојување на профитабилност? Па добро, генерално освен IT, кој мислам дека добро се развива, генерално мислам дека можат и други такви сервиси некои. Еве ние почнавме во последниве години малку и дигитален маркетинг да развиваме, бидејќи луѓето да не се програмери, ама има доволно интелигентни луѓе од сферата на економијата и од сферата на маркетингот што може тоа да го преземат. Во последнава година бројот нивни порасна, да речеме, кај нас за 100%, не беше голема бројка, од 5 на 12 луѓе. Веруваме дека
таа спојка дигитален маркетинг со дигитализација се веќе природни и таму ќе расте. Значи можеме да растеме одредени зони од бизнисите кои се врзани со сервиси према странските клиенти. Тоа може да бидат дури и сметководствени бироа. Дали доаѓа време на дигитализација од која ќе се спасиме од еколошките загадувања, од големите собраки, бидејќи реално бизнисот веќе ќе се одвива на копче. Дури и конференцијските диалози за бизниси ќе се одвиваат на таков начин. Па генерално доаѓа во суштина дел од овие работи што ни представуваат, да речем, одредени пречки, градските гужви, некоја потреба да се заврши нешто физички, може да се заврши дигитално. Значи, ако некој се закачи и му треба документ за, не знам, да речеме, за крштеница или да речеме извод од матично, место да оди до град да троши ресурс да се враќа назад, да си го симне. Какво е нивото на дигитализацијата на овие јавни институции кои треба да бидат сервис за Македонија? По ваша проценка? Па генерално оди на подобро. Генерално оди на подобро. Јас сметам дека требаше порано да биде. Има некои одредени ситуации кај што сме дигитализирани веќе 5, 6, 7, 10 години. Електронски потписи не се прифаќаат уште секаде, ама генерално ево катастерот на пример си е фули дигитализиран, потполно дигитализиран. Поштовани гледачи, во утиски брифинг Глигор Дачевски, на крај ќе ве прашам, ама имам чувство дека сте малце резигнирани. Која ќе ја видиме паметната зграда на Глигор Дачевски и неговиот тим? И што значи паметна зграда? Тоа е некој нов тренд. Добро, во смисла паметна зграда подразбира дека ние ја поврзавме со нашите потреби и еколошките потреби. Тоа значи еден дел од, да речеме, автоматски системи што ја регулираат температурата внатре, ама и отвореноста према сонцето, каде што во принцип ке исто мислам генерално е тоа и плюс за некоја одредена наша комоција паметна зграда. Кој ви прави пречки за да почне да... Па не, никој не прави пречки, само преспоро е. А пари имате ли? Да, буџетите се обезбедени. Глигор Дачевски, еден од доајените на софтверот и инженерството во Македонија, со една група која на почетокот ги развиваше првите бизниси во сферата на дигитализацијата, човек кој со своите креативни луѓе создава автохтон, собствен инженеринг и собствени програмски дигитални продукти. Уште еднаш да повторам дека ова спорт типал апликацијата за мобилни телефони веќе има десетици милиони користници. Ви благодарам што бевте, ви посакувам успех и се надевам дека за 5-6 месеци кога ги дојдеме овој вашиот нов продукт ќе ми го поедноставите, а ќе имаме и ефекти. А тоа е, како рековте вие, микротика. Микротика, да. Микросервис hero, така го викаме ние. Уште така си пиете во еден социјален амбиент доле со овошни сокови и со... Си функционира тоа. Фала ви многу уште еднаш. Глигор Дачевски.